Во Центарот за култура беше отворена изложбата «Монодиоптрија» во чест на Интернационалниот фестивал на монодрама. На присутните им се обрати директорката Маја Андоновска-Илиевски. Монодиоптрија е замислена како визуелно патување и ретроспектива на најмокните моменти од Интернационалниот фестивал на монодрама во периодот од 2019-та до 2023-та година. Изложбата се состои од 30 фотографии кои ги визуелизираат емоциите и суштината на ликовите, толкувани од 25 актери во монодрамите, одиграни на сцените на фестивалот во изминатите години. Монодиоптрија е природен раст на проектот Фестивалска диоптрија, истакна авторот на изложбата Диоген Хаџикоста Милевски. Монодиоптрија е мојата втора самостојна изложба, која што ги опфаќа фестивалот на монодрама во периодот од 2019 до 2023 година. Изложбата се состои од 30 фотографии, од кои што 25 се оригинално изработени за изложбата Монодиоптрија, а 5 фотографии се од мојата претходна изложба Фестивалска диоптрија. Фокусот на фотографиите се монодрамите кои што беа дел од фестивалските години 2019, 2021, 2022 и 2023. И на фотографиите се представени најмокните моменти од актерската игра и се еден вид ретроспектива, патување низ времето, низ сеќавањата за сите тие прекрасни моменти кои што публиката ги имаше на фестивалот на монодрама. Бројот на фотографии од стартот беше навистина голем, заради тоа што во секоја година фестивалот го сочинуваат најмалку 10 до 12 представи, меѓутоа реално не изложбата таков форма што не можеше да ги опфати сите, значи да има фотографии од сите актери, а верувајте дека стварно сите тие представи на свој начин се уникатни, посебни и покрај актерите преку говорот на телото и преку својата актерска игра всушност ги пренесуваат пораките на представите. На изложбата присуствуваше и градоначалникот на Битола Тони Конјановски. Љубителите на фотографијата ќе можат да ја погледнат оваа монодиоптрија до 31 мај. Изложбата е финансиски поддржана од Министерството за култура, а партнери на проектот се Центарот за култура и Сдруженијето Центар за европски развој и интеграција од Битола.